Иако многумина ги критикуваат институциите поради тоа што студентските домови се распаѓаат, ново истражување вели дека ова може да има позитивни ефекти. Да видиме за што станува збор. Според истражувањето спроведено помеѓу студентите што поминале 4 или повеќе години во студентските домови во најлоши можни услови, статистиката вели дека од 215 анкетирани студенти, 70 се запишале на Економскиот факултет, 58 на Правниот факултет Јустинијан Први, 20 на Новинарство, 30 на Технолошки, 11 на Факултетот за биологија и еден за Катедрата за географија. Ви стоиме се ова врска со лошите услови на студентите по домовите? Не знам, не ме интересира, не е ни важно. Студенти се, не дека се некои граѓани од прв ред. Точна си. А ние продолжуваме со ВчерашНИ. Ацо?